По три дена од почетокот на вакцинацијата против сезонски грип во Кочани и општините што ги покрива Кочанскиот центар за јавно здравје, Виница, Македонска Каменица, Делчево, Берово, Пехчево, Зрновци и Чешиново Облешево, потрошени се сите вакцини кои беа комерцијални и чинеа 650 денари и повеќе од половина од оние бесплатните за лица над 65 години со пензија помала од 14.480 денари, односно со просечна и подпросечна пензија, како и за оние што немаат пензија, информираат од центарот. Горан Николов, лекар епидемиолог одговорен за вакцините во источниот регион, истакна дека од бесплатните вакцини за споменатата категорија лица има сѐ уште, бидејќи имаше обезбедено доволен број за сите што сакаат да се вакцинираат и што ги исполнуваат условите, само треба да се јават кај матичниот лекар со чек и од нивната пензија, а пензионерите без пензија со потврда од ПИОМ. Матичниот лекар преку системот Мој термин ќе им закаже термин за вакцинација во Центарот за јавно здравје Кочани или соодветно во некој од подрачните единици. Активноста се покрива во склоп на Одделението на епидемиолошка дејност во Кочани, како и во подрачните служби во Виница, Делчево, Пехчево и Берово. Вакцинацијата не е задолжителна, но се препорачува за лица над 65 години, како и за другите со хронични болести, но и здравствени работници и други лица во здравствен ризик. Инаку годинава за Кочани и општините што ги покрива центарот обезбедени се вкупно 3100 вакцини, што е за 700 повеќе од лани. Станува збор за четиривалентна висококвалитетна вакцина која заштитува од четири видови инфлуенца, две од типот А и две од типот Б, и истата е според препораките на Светската здравствена организација и Европската медицинска агенција. Од набавените 3100 за општините Кочани, Чешиново, Облешево и Зрновци има 1200, од кои 900 се бесплатни, а 300 комерцијални. За Виница 450 бесплатни со 120 комерцијални. За Пехчево и Берово 550 бесплатни и 140 комерцијални. И за општините Делчево и Македонска Каменица 500 бесплатни и 140 комерцијални вакцини.